Уште пред 20 години, Министерствата за животна средина на Македонија и Бугарија го дефинираа Осаговскиот регион како приоритетен за заштита. Откако Македонското еколошко друштво и Бугарската фондација за биодиверзитет ги валоризираа природните вредности во регионот, кои би придонеле кон регионалниот развој со промоција на природните и културните вредности и секако развој на туризмот, проектот веќе е во фаза на јавна расправа пред локалното население и засегнатите страни. Осаговието е веќе уцртано на светската карта со целата таа разноликост која што има, дали од животинскиот свет, природата, отвара голема можност согласно и нашите визии и планови како локална самоуправа за развој на Осаговието, не само на Пониква, туку и на Ратковица, на Злетовска река. Ова Осаговскиот регион го става во редот на значајно подрачје богато со растенија и птици, а со реализирање на проектот ќе се види и крајот на уништувањето на флората и фауната. Со природните потенцијали на заштитениот Осаговски предел ќе стопанисува АД Национални шуми со основна цел да се зачуваат биолошката разновидност, природните екосистеми и брегалничкиот слив. Јавноста е свесна дека нема да се направат некакви рестрикции кои што ќе го забават економскиот развој, туку само со ова, со заштитата на природата можеме да ги искористиме на одржлив начин овие ресурси, да привлечеме нови фондови, да отвориме една соработка со соседните земји, сѐ со цел навистина ова локално население да продолжи да се бави со традиционалната пракса, да ги отвориме селата, навистина да ги привлечеме луѓето и туристите и да направиме еден навистина голем бренд Осогово. Со овој проект за заштитата на животната средина и зголемување на површините на заштитени предели, нашата држава ќе стане дел од Европскиот зелен договор. Од овој договор најголем и долгорочен фидбек ќе има локалното население, со тоа што ќе бидат брендирани земјоделските производи, медот и шумските плодови.